Добре дојдовте на одбележувањето на 75 години од почетокот на програмата Фулбрајт. Станува збор за исклучително значаен јубилеј на оваа специфична програма, која во изминативе децении овозможи и професионален и личен развој на илјадници луѓе ширум планетата. Посебно сме горди што меѓу имињата на сите оние кои ја имале привилегијата да бидат дел од оваа програма се и безмалку 300 македонски граѓани. Токму знаењата и вештините кои ги стекнаа, но и воопшто светогледот и вредностите кои ги понесоа од својот престој во САД, по враќањето ги вложија во својата татковина, придонесувајќи за нејзиниот развој во различни области. Среќен сум што денес дел од нив се тука со нас и со својата лична приказна можат да посведочат за значењето на оваа програма и за нејзиното влијание врз нивните животи. Се разбира, јас лично можам да посведочам за влијанието на оваа програма, имајќи предвид дека токму мојата сопруга е алумни на Фулбрајт и самата се ангажираше во организацијата на денешниот настан. Почитувани, на нашата држава и на нашите заедници им се потребни личности кои ќе придонесуваат за развојот на економијата, за владеење на правото, напредокот во демократските процеси, за квалитетот на образованието, услугите во медицината, негувањето критична мисла, уште поголема солидарност и рамноправност меѓу нас и, се разбира, за развојот на поинаква политичка култура и на општествен морал. Со Фулбрајт и со другите меѓународни програми имаме додадена вредност и јасно можеме да ги видиме резултатите од инвестирањето во човечкиот капитал. Како земја која не е високо индустриски развиена, нема идеална географска положба и премногу ресурси, природни ресурси кои ќе овозможат брз економски раст, мораме да се потпреме на нашите човечки ресурси. А тоа подразбира да овозможиме на позициите на кои се решава за квалитетот на нашите животи да дојдат најспособните, најобразованите, највештите, најмудрите и, се разбира, најморалните меѓу нас. На крајот, дозволете ми уште еднаш да го честитам големиот јубилеј, 75 години од програмата Фулбрајт, и да посакам што поголем број македонски граѓани во иднина и самите да станат фулбрајтовци. Благодарам.